Ве поздравувам сите. Се викам Бис, ве замолувам внимателно да го слушате текстот што ќе ви го прочитам. Бис е прва синтеза за босанскиот јазик, но веќе слушате како читам и на македонски јазик. Поради фактот што нема говорна синтеза за босански и за македонски јазик, агенцијата Инсерт реши на слепите корисници на сметачот да им понуди една таква програма. Накратко кажано, Бис е најновата верзија на програмата ФИС која доживеала значајни функциски измени. Поради фактот што Бис се користи со НВДА, бесплатниот читач на екран, неговите корисници се ослободени од купување скапи софтвери. Карактеристика на сите софтвери што агенцијата Инсерт ги нуди е целосна автоматизираност при нивното активирање, па така Бис автоматски се активира. Слепите лица од сега не мораат ништо да инсталираат, ниту дополнително да местат ако се решат да користат Бис. Без оглед на оперативниот систем што е инсталиран на сметачот, со вметнување на ЦД-то или на мемори стикот со Бис секој сметач ќе стане многу попристапен за користење. Синтезата може да се користи и на 64-битни Windows оперативни системи. Вие, почитувани слушатели, продолжете да ја слушате емисијата Пантареј на Македонско радио, Радио Скопје, и ќе дознаете нешто повеќе и за мене и за други софтвери на агенцијата Инсерт.